Бугарскиот културно-информативен центар од амбасадата на Бугарија се пресели во нови простории во строгиот центар на Скопје на улицата Никола Јонков Вапцаров. Со мала свеченост и сечење на лента пред новото седиште на центарот, кој е под капата на Бугарското министерство за култура. Во центарот е отворена и изложба, која опфаќа слики од современи уметници од Македонија и Бугарија. Уште со откривањето имаме самостојна изложба на уметници од Македонија и Бугарија и всушност тоа е едно. Една голема чест од настаните кои ги организираме е партнерството со различните културни институции од тука од Република Македонија. Бугарскиот културен центар во Скопје е основан во 2006 година по договорот меѓу владите од април 2003. Истаков македонски културен центар со години работи во Софија. На отварањето присутен беше и бугарскиот министер за култура Велислав Минеков, ресор министерство во кој е бугарскиот КИЦ. Културно-информационниот центар. Културно-информативниот центар, кој е еден од 11 културни институти кои го представуваат бугарското министерство за култура во странство, сушност постои тука во Скопје веќе 20 години, се наоѓа во центарот на Скопје, исто како што културниот центар на Северна Македонија се наоѓа во центарот на Софија. Бугарија посветува големо внимание на развивање на културните меѓусобни односи со партнерите од Западен Балкан, следствено на тоа даваме посебно значење на развивање на односите со Северна Македонија. Целта на овие културни информативни центри, како и што ги има Македонија надвор од државата сличен на овој, е за ширење и промоција на културата, како и изближување со другите народи, а тоа всушност е една и од европските вредности, смета министерката за култура на Македонија Костадиновска. Бугарскиот КИЦ во Скопје и нашиот, македонскиот во Софија, ја имаат таа цел да не поврзат, да не едуцираат едни за други и преку културата да не доближат и како народи, и како пријатели. Пред отварањето и за време на настанот, улицата Никола Јонков Вапцаров беше под силно полициско обезбедување и полицајците наредени во кордон не пропуштаа никој да помине додека траеше отварањето. Засиленото обезбедување е веројатно поради нападот врз бугарскиот клуб Цар Борис III од пред два дена кога беше пукано со пиштол, а пред 6 дена беше гаѓан со цврсти предмети, при што му настрада излозите. Целиот настан за отварањето на новите простории на бугарскиот културен центар во Скопје помина без инциденти.